Општина Ченово Облешево е една од 36-те општини во државата каде се имплементира проектот за набавка и инсталација на фотоволтаични системи во јавни општински објекти. Проектот се реализира на барање на владата за кој Европската унија, вклучувајќи го и кофинансирањето на владата, обезбедени се 20.667 милиони евра. Програмата ја имплементира Министерството за финансии, а истата е администрирана од страна на Светска банка. Во општина Чечиново Облешево фотоволтаични системи ќе бидат поставени на три јавни објекти: Општинската административна зграда во Облешево, Основното училиште Страшо Пинџур од Соколарци и Подрачното училиште Страшо Пинџур во Спанчево. Со поставувањето на фотоволтаични системи ќе се направат значајни заштеди на електрична енергија кај овие јавни објекти, со што директно ќе се намалат трошоците на општината. Едновремено со овој проект ќе се зголеми и бројот на користени обновливи извори на енергија, согласно стратешки напори на владата за поттикнување на користење на обновливи извори на енергија и заштита на животната средина. Фирма изведувач на градежните работи е Друштвото за производство, трговија, промет и услуги КМГ ЕОЛ Квазар ДОЛ Скопје.